Во Македонија политичарите ветуваат се и се што. Така беше и на овие локални избори. Новите градоначалници во своите програми наведоа проекти кои ќе ги реализираат, иако тие не се дел од обврските на локалната самоуправа. Новите градски татковци ќе мора да се справуваат со големиот блок на општините, како и со проблемот со транспарентност. Дали новите градоначалници ќе бидат потранспарентни од нивните претходници? Според истражувањето на Бирн Македонија, на сите буџети и завршни сметки од 2013 до 2016 година, покажало дека градоначалниците не остварили ниту половина од планираните капитални проекти. Од планираните 762,6 милиони евра за капитални инвестиции, според завршните сметки, инвестирани се вкупно 356,4 милиони евра, што е 46,7% од планираното. Ако се анализира оствареното од завршните сметки, произлегува дека најмногу пари во инфраструктура инвестирале град Скопје со 73,5 милиони евра, Центар 22,6 милиони евра, Битола 14,2 милиони евра, Карпош 12,8 милиони евра и Струмица 12,1 милион евра. Судовите изминативе години ги блокирале сметките на околу третина од општините. Вкупниот долг на блокирани општини се проценува на најмалку 50 милиони евра. Охрид, Тетово и Карпош се рекордери по задолженост. Господија Перишич, има ли за евиденција колкав е вкупниот долг на општините? Во моментов ЗЕЛС нема таква евиденција. Ние тоа, нели согласно закон, Министерството за финансии е одговорно за таква таков вид на евиденција и мислиме дека таму може да се најдат сите податоци врзани со долговите на општините. Она што ние го знаеме како ЗЕЛС е една анализа која правевме 2005 година пред почеток на имплементација на процесот на децентрализација и тогашните бројки ни покажаа дека 51 милион евра е вкупниот долг на општините во тој момент. Долговите на општините прво треба да се даде структура и дефиниција на што се мисли. Доколку се мисли на оние краткорочни и долгорочни задолжувања согласно законот за финансирање на локалната самоуправа, тука ситуацијата е многу јасна. Ситуацијата е јасна и од аспект на легислатива, и од аспект на транспарентност за постапката, и од аспект на транспарентност за тоа кој ги добива тие средства и зашто ги добива. Од аспект на задолжување, тука нема дилеми дека генерално постапката, процедурата, начинот на добивање на тие средства и инвестирањето на тие средства е транспарентно. Оно што не беше транспарентно, беше не извршувањето и не плаќањето на обврските кои што ги имаат јавните предпријатија и општините на Република Македонија кон кредиторите и кон добавувачите. Тука имаше една голема нејаснотија и голема нетранспарентност која што влеке го одразуваше и општиот амбиент на нетранспарентност во јавните финанси кога станува збор за неплаќањето на обврските од јавниот сектор кон кредиторите и добавувачите. Дали 4,6 милиарди денари е реалната сума на долг на општините во Македонија? Па, да бидам искрена, не можам да кажам дали е или не, но ако направам некоја споредба што, од она што ние го добивме како податок во 2005 година, може и да е реално. Сакате да ми кажете дека од 2005 до денеска немате евиденција, дали тој долг расте или... Не, ние направивме една анализа 2008 година и видовме тенденција дека во некои општини се намалува, во други пораснува. Потоа уште една анализа онака по телефон или со тие општини кои што беа најзадолжени и видовме дека долгот расте, од тогаш не сме правеле анализа. Под непродуктивни цели во јавноста обичаено беше сватено инвестиции кои што се однесуваат во делот на спомениците или популарниот Скопје 2014 година и овде локалната самоуправа во спроведувањето на тој проект имаше една значителна улога која што помалку беше експлоатирана во јавноста. Например, важно е да се каже дека во 2011 година инвестирањето за споменици, значи ако го гледаме извршувањето согласно трезорските сметки на 6 цифри, лесно може да се види дека инвестирањето во споменици во таа година изнесуваше во висина на расходот
кој што се однесува на одражување на локалните патишта или многу близко до расходот кој што се однесуваше на изградба на нови локални патишта. Значи, да преведеме за јавноста наједноставно, во таа година е инвестирано во споменици онолку за колку што локалната самоуправа во Република Македонија инвестирала за да ги одржи сите локални патишта. Или онолку колку што е отприлика скоро, онолку колку што е отприлика за изградба на нови локални патишта. И да биде трагедијата уште поголема, тие инвестиции настанале во една од најмалите општини во Република Македонија по површина. Тоа е во општина Центар. Значи 80%, преку 80% од тие расходи за споменици биле во општината Центар. Господин Меджиди, вие сте градоначалник со најголем, најдолг стаж во општина Чаир. Како се собирал и трошал буџетот на општина Чаир во изминатите години? Значи, тоа што можам да се повалам, никош не дошло до блокирање на сметката, никош не дошло од нас и до задоснување за плати или пак да останат училиштата без грејење во зимски период, кој што во некои општини ги имаше и како феномен, некои и голем дел се и со блокирани сметки. Но тоа е само основа, значи, за функционирање. И кога сме до финансии, мислам дека тоа е главниот проблем на децентрализацијата во Република Македонија, бидејќи секоја власт е склона на децентрализација на обврските и надлежностите, но не и на финансиите. А надлежности без финансии не е можна да се спроведат. Постојано се забележува за буџетската нетранспарентност на општините. Зошто се кријат сумите и средствата кои локалните власти ги трошат? Значи, ја не знам зашо се зборуват за тако видна нетранспарентност. Секој што е заинтересиран да види шо и како се случува, може да се отвори на Министерството за финансии или на Собрание на Република Македонија да го види буџетот. Таму има детален буџет и за општините. Она што значи префрлување од централниот буџет. Голем број на општини транспарентно ги објавуваат своите резултати на веб страните. Е сега, зашто постојано се зборува за нетранспарентност, не знам. Она што до нас стига како соработник на Министерството за финансии е детален приказ за тоа што и како се случува во општините. И верувам дека никој нема интерес да прави криење во таа насок. Дали нетранспарентноста при трошењето на средствата на општинските пари фрла сомнеж за евентуална корупција? Дефинитивно, корупцијата е дел, само еден мал елемент од доброто управување. Доброто управување во јавните финансии на единиците на локална самоуправа подразбира контрола на корупцијата, владење на правото, отчетност и транспарентност. Значи, првиот каузалноста тргнува од транспарентноста. Кога вие сте транспарентни, вие откривате како јавен сектор преференцијата дека вие нема што да криете. И ги повикувате со транспарентноста и со јавно објавените податоци и одредени слабости, вие повикувате јавноста, граѓанскиот сектор, на партиципација, за тоа како може да се подобри системот и на тој начин вие само го потврдувате својот кредибилитет кон поголема отчетност. Во спротивно, ако вие не сте транспарентни, ако не ги објавувате основните извештаи како единица на локална самоуправа, кои што треба да бидат огледало за вашето работење, од типот на завршна сметка, извештај од Државниот завод за ревизија, дополнителни податоци за извршувањето на буџетот во текот на фискалната година. Во тој случај, вие работите нетранспарентно, оставате сомнеш дека можно е да има одреден дел од јавните финансии и од стратешкото имплементација на стратешките планови на самата единица на локална самоуправа да се случуваат, не мора да биде криминал, но оставате простор дека тоа се работи адхок, надвор од она што државната администрација и буџетските единки, како што се училиштата, градинките, старските домови, доколку ги има, надвор од нивните стратешки планови за развој, вие како извршен орган во единица на локална самоуправа работите адхок
и несогласно с буџетските приоритети кои што сте си ги поставили кога сте го носеле буџетот за дадената фискална година. И нормално е дека во тој случај да се очекува и да е тоа една од индициите за неотчетност и за можно е да има и одредени коруптивни деланија. До кога локалната власт ќе биде зависна од централната? Мислам дека тоа ќе биде секогаш една политичка војна меѓу централната и локалната власт и тоа е нормално. Мислам дека треба да се исправи една грешка во последниве години. ЗЕЛС треба да се води од опозицијата, кој што председателот на ЗЕЛС и председателството треба да бидат во функција на критичар на владата и да се залага за што поголеми ингеренции и што појака фискална децентрализација во Македонија. Бидејќи ако споредиме, ние имаме, сме една од државите во регионот најцентрализирани и тоа може да се илустрира со главните даноци, значи кај што е ДДВ-то и персоналниот данок, каде само 3% до 4,5% се за локалната самоуправа, а останатото се останува, значи, над 97% во централната власт. Мислам дека посебен проблем е за општините кај што нема градби, тоа е руралните општини, општините во периферија, значи тие се целосно зависни од централната власт, но и ова што и другите општини не се во подобра состојба, бидејќи се ако не се зависни целосно од централната власт, се зависни од градбите колку ќе ги има во една општина. Тие може да ги има одреден период, но може да се засети пазарот и во догледно време, значи да нема потреба толку за нови градби, за мислам комплекси и сето тоа, кои што се приходи за општините, така да мора ова да се реши на системски начин. Тоа значи, ќе посочам пример, нема да одиме до Европа, туку примерот на Хрватска, каде што општините не се зависни од приходите од градба, тоа е данокот на градба, туку главните ставки кои што го полнат буџетот на градот Загреб и на општините во Хрватска се ставки од ДДВ и од персоналниот данок. Тоа креира значи стабилност во општината, градоначалникот не е приморан да даде дозвола и кај треба и кај не треба за да го полни буџетот, туку ќе има стабилен буџет и тогаш ќе биде полесно да си го проектира и реализира тоа што го има предвидено во програмата, без да наруши тоа зеленило или нешто друго. Ние бараме процентот од ДДВ кој што ќе се шерува помеѓу локалната и централната власт да биде најмалку 10%. Процентот кој што ќе го добиеме од персонален данок да биде најмалку 30%, да се зголемат за најмалку 30% средствата во блок дотација за образование, затоа што во моментов образованието генерира највеќе долг кај локалната самоуправа, да се зголемат блок дотациите за пожарникарство, култура, детски градинки, бидејќи таму имаме голем проблем, да се зголемат средствата кои што се делат помеѓу централната и локална власт, на пример за концесии на земјоделско земјиште, во моментов е тоа 30 за општините, 70 за централна власт, она што е наше барање 80% да биде за локалната, 20 да остане за централната, да се децентрализира управувањето со водите, со шумите, со пасиштата, со многу други ресурси кои што постојат и се наоѓаат на локално ниво. И тоа е еден од моделите, предпоставувам, кои што ќе ни помогне општините да ги ставиме на собствени носи. Во европските држави најмалку 50% од персоналниот данок оди за општините, за локалната самоуправа. Во Македонија само 3%. Значи, мора овој процент да се искачи на видно повисока стапка за да овозможи стабилно функционирање на децентрализацијата. Со други зборови, без јака фискална децентрализација не можеме да очекуваме јака децентрализација во Македонија. Во Република Македонија добар индикатор е дека зависноста опаја од 2005 година до 2016 година, зависноста опаја мерена како процент на трансфери во вкупните приходи на единица на локална самоуправа. Сега се наоѓаме од прилика минатото истражување што беше, мислам дека беше 2016 за 2015 година, 2016 правено за 2015 година.
А зависноста на локалната самоуправа беше 51%. Тоа значи дека од вкупните приходи 51% беа задоволени од трансфери од централната власт. Но постоеа моменти кога тоа беше многу повисока бројка, која што се ближише и до 70%. Колков е процентот на долгот на општините од вкупниот долг на државата? Па предпоставувам многу мало. Предпоставувам многу мало. Ти зборуваме за 70 и нешто милиони евра, а на државата е, предпоставувам, во милиарди. Но исто така треба да знаете дека општините учествуваат во GDP-то 5% од прилик. А значи дека и долгот би можел да биде 5% или дури помалку. Како да се избегнат можностите за корупција еве на локално ниво во смисла на поефикасно и поефективно трошење на јавните финансии на локално ниво е во делот на зајакнување на деволуцијата на локалната самоуправа, а тоа значи да им се даде поголема автономија за одлучување на средствата кои што ќе се трансферираат од централната власт. Значи, оние средства кои што се трансферира наменските дотации за покривање на активности и блок дотациите за покривање на надлежности, тие локалната самоуправа ја третираат само како деконцентрирана единица на централната власт, тоа е канал за пари. Значи, овде, единиците на локална самоуправа нема никако или има многу малку простор за одлучување. Единствен простор за одлучување каде што автономно одлучуваа како ќе бидат трошени средствата, беа трансферите од персоналниот данок на доход и од данокот на додадена вредност. Колку општина Чаир има потрошено во првото полугодие од 2017 година? Значи во рамки на предвиденото, нема нешто надминато. Дали во рамки на предвиденото е сумата од 6 милиони 966 000 евра? Да. Вече буџетот предвиден во општина Чаир овие години беше поголем заради тоа што една од ставките е плоштадот Скендербек, кој што фигурира, значи, и се менаджира од страна на општина Чаир, но средствата се од владата на Република Македонија. Значи, само се врши трансфер на средствата, како што и блок дотациите од образование, социјала, значи се трансферираат од тие буџети на локално ниво. Нема и што да се менаджира во нив, значи тоа е едноставно трансфер на плати и на одржување на училишта. Во прв поглед, значи изгледа многу, но реално, значи буџетот на Чаир, кој што може да служи за капитални инвестиции, 2-3 до 4 милиони евра. Господин Перишич, каков е односот меѓу капиталните инвестиции и јавните набавки? Тие капитални инвестиции веќе подолго време се зборат како нешто што е голем камен на спотињање помеѓу општините, меѓутоа верувајте ми, не е така. Ако ги погледнете вкупните суми на капитални инвестиции и вкупните буџети на општините, тој процент представува е многу мал. Иако ние го приметивме тоа кај обштините дека не се задоволни од распределба на капиталните инвестиции, и во нашите систематизирани ставови ќе видите дека ние бараме капиталните инвестиции да се префрлат на обштините и они сами да одлучуваат каде ќе ги вложуваат и што ќе прават со тие пари. Господин Меджити, предпоставам дека ова е последно интервју ваше како градоначалник. Какви се плановите ваши за воиднина и дали Изет Меджити ќе биде можеби идниот министер во при реконструкцијата на владата предводена од Зоран Заев? Ја сум подпредседател на Демократската унија за интеграција. Се враќам во партијата и ќе се посветам во организација и работата на демократската интеграција. И не сум многу замарам, мислам околу тоа каде ќе бидам утре. И тоа што сакам да го кажам јавно, дека во прошлата влада имав понуда да бидам министер за економија, не прифатив, бидејќи не се гледав во таква структура и во таква влада. Во оваа влада, значи, имам волја, оттиценам дека можам да придонесам за партијата, за народот и за доброто на граѓаните, но малку е битно, значи, има доста простор да делувам
и без такви функции доволно ми е и подпредседателската функција во партијата. Владата мора да прави пресек и да констатира колкав е тој невиден, скриен долг, бидејќи имаме најразлични состојби и најразлични податоци. Значи, мора да ангажира некоја ревизорска, странска, реномирана, кредибилна куќа, која што тоа ќе го прави, за да видиме и да правиме пресек кај сме и што сме. Еве се случи, се соочуваме сега со локалните избори, па гледаме по општините како се нагаѓаат актуелните конкуренти кои такмичаат за еден мандат, во однос на тоа секоја општина колку милиони долгови има нерегистрирани. Ова беше само сегмент од разговорот со академик Абдулменов Беджети, со кого разговорам и за политиката на владата кон странските инвестиции, како и задолжувањата. Разговорот со академик Беджети ќе може да го проследите по рекламите. Следете не. За отчетноста на локалните власти разговорав со колегата Горан Левков, кој беше дел од новинарскиот тим на Скуп Македонија, кој истражуваше на тема транспарентност на локалните власти. Истражувачкиот тим на Скуп Македонија започна со истражување на локалните самоуправи во 2014 година. Тогаш за прв пат почнавме со истражување на бројот на вработени во општините и во комуналните предпријатија. Се сетиам тогаш дека од првично од 84 општини мислам дека само 10 до 15 одговорија на првичните барања кои поставивме. Истражувањето покажа некои фрапантни податоци дека некаде од 30 до 35 милиони евра годишно а се трошат на непотребни цели, значи на превработеност во општините, на неколку милиони евра годишно се трошат во сите општини за репрезентација, што се некои многу, многу лоши податоци за Македонија. Имаме ситуација дека локалните болници скоро и да не функционираат. Значи, еве конкретен е примерот во болницата во Кочани, каде од 28 или 30 лекари специјалисти, колку се 20 се над не знам 55 или 60 години. Значи, во наредните неколку месеци или години тие ќе заминат во пензија и болницата ќе мора да биде затворена. Значи, моментално подитно и требат некаде 10 до 20 лекари. Од друга страна имаме локална самоуправа и локални моќници, например, во целата Источна Македонија, што штедро се трошат пари, народни пари за некои непродуктивни цели, кои ќе иземе бројот на вработувања. Обштините пред 10 години функционирале со половина од бројот на вработени што го имаат сега. А од друга страна, кога ќе видиме, например, функциите на некои обштествени или државни функции по тие локални самоуправи, не мора да се само под локалната власт, се занемарени, ги немаме, например, пак ќе се навртам на болниците или во училиштата, немаме доволно чистачи, немаме доволно хигиеничари кои што треба да обезбедат нормални услови за функционирање и нормални услуги за граѓаните. Причините за нетранспарентноста на обштините не се од некоја посебна природа, тие се обшти секаде. Желбата да сакат да сокријат нешто. Значи, значајните места кај што се трошат парите и сакат да ги покријат, не сакат да остават траги дека злоупотребувале некои од овие, да не речам злоупотребувале, ама не ги правилно потрошиле тие пари како што требали, не ги потрошиле на вистинскиот начин. Во делот за борбата против корупцијата има едно златно правило кое се вика: тајнината е мајка на корупцијата. Тајноста е мајка на корупцијата. Борбата против корупција се најдобар начин за борба против корупцијата е јавноста и јавното обелоденување на начинот на трошење на јавните пари.
А и причината, пак уште една ще се навратам на вашето прашање, значи само желбата да се сокрие трошењето на народните пари, само тоа е причината заради нетранспарентност. Како што не е пред рекламите, сега ќе опроследите разговорот со академик Абдулменов Беджети. Академик Беджети, колку падот на бруто домашното производство треба да не загрижува, дали е тој драматичен и дали Македонија влегува или може да влезе во своевидна рецесија? Добро, ние имавме во вториот квартал забележено статистички негативен раст од 1,8%. И по дефиниција и теоретски треба два квартала поред да се забележи пад или негативен раст за да се констатира дека економијата влегува во рецесија. Така да мораме ова да водиме сметка дека периодот за кој го зафаќа вториот квартал е посебен од многу аспекти. Знаете дека владата се настана некаде во почетокот на јуни. Така да ако и се препишува на оваа владина гарнитура, значи таму имаат им следува само еден месец активности. И сето тоа пред тоа беше во голема политичка криза. Во пикот на таа политичка криза пак мислам дека фактурата кој што ни пристигна за 0,1,8 минус економски раст и не толку висока во однос на тоа дека државата беше во критична состојба. Значи се направи и атак на државата во сето тоа. Така да тоа треба да не загрижува во секој случај, поготово ако негативната тенденција и тренд продолжува и во третиот квартал, што ја лично сметам дека нема да се случи, затоа што крајот на крајштата и економија делува на основа на очекувањата и позитивните очекувања се раѓаат со еве позитивните трендови, политичко-обшествени трендови во државата, како што се случи. Академик Беджети, и новата продолжува со политиката на задолжување, со тоа што со мала промена, наместо код на двор се задолжуваме кон домашните кредитори. Можеме ли овој тренд да го супреме или без задолжување не можеме да ги отплакаме старите долгови? Не, ја мислам дека ќе продолжи тренд на задолжување, барем најмалку во висина колку што втасуваат за отплата ануитетите. Меѓутоа е голема разлика сегашното однесување во однос на претходното однесување поради некои причини. Прво, сега не се задолжуваат за да потрошуваат неконтролирано и да потрошуваат многу за непродуктивни намени. Тоа е најосновно. Второ, задолжувањата нови ќе бидат направени така да се води сметка за условите при задолжување, повеќе од тоа колку што ќе се води сметка за времето кога тоа се прави. Трето е многу важно изворите на задолжување, значи дали се задолжувате само на исклучиво на домашниот пазар на капитал или наоѓате и алтернативни извори на задолжување. И конечно, тоа што е четврто, мислам дека владата мора да прави пресек и да констатира колкав е тој невиден, скриен долг, бидејќи имаме најразлични состојби и најразлични податоци. Значи, мора да ангажира некоја ревизорска, странска, реномирана, кредибилна куќа, која што тоа ќе го прави, за да видиме и да правиме пресек кај сме и што сме. Еве се случи, се соочуваме сега со локалните избори, па гледаме по општините како се нагаѓаат актуелните конкуренти кои такмичаат за еден мандат, во однос на тоа секоја општина колку милиони долгови има нерегистрирани. Се прави разлика голема во однос на тоа кај се констатира дали нерегистрираните долгови во Тетово се 12 милиони или па се 8 милиони евра. Замислите во една општина. А знаете колка ви ги има. А тоа се сепак долгови на државата. Така да ова мора еднаш да се расчисти. Постојат спротиставени размислувања во однос на политиката кон привлекување на странски инвестиции. Новата влада најавува дека ќе продолжи со соработки и со привлекување на странски инвестиции, но на некој сосема поинаков принцип. Како вие гледате на...
Ја мислам дека треба да продолжи трендот на привлекување на странски инвестиции, меѓутоа на основа на економски параметри, економски услови. Треба да престанат сите тие субвенции и рационални мотивации кои им се даваат на компаниите без да се води сметка колку ќе бидат придобивките од тоа. Така да и како што слушам и гледам и новата влада не прави више диференцирана во смисла позитивна дискриминација на компаниите кои се со странско потекло на капитал од домашните. Значи, во подеднаква состојба се става. И придавање на евентуални субвенции и други економски, финансиски стимулации ќе се води рачун на тоа колку се придобивките, директните и индиректните, за да евентуално се реализира тоа. Впрочем, на Македонија и требаат инвестиции, на Македонија само инвестициите ќе генерираат развој, меѓутоа инвестиции кои што на некој начин ќе имаат ланчан систем на додадена вредност во домашната економија. А не на некој начин тој дел на додадена вредност да биде толку символичен што заправо не се приметува. Имате раст од 1 милијарда на увоз, но истовремено е раст на имате раст 1 милијарда на извоз, но истовремено и раст на 950 милиони увоз. Тоа е додадена вредност 50 милиони евра. Значи, разликата е многу мала. Академик Беджети, дали за субвенционирањето на странските инвестиции за време на мандатот на владата на Груевски се криеш или има некаков има некакви коруптивни индикации? Добро, за индикации сигурно дека има. Тоа се само индикации. Никој не може да потврди тоа. Должна е владата и институциите да ги следат, да ги тресат сите тие состојби и да констатираат реални состојби во врска со тоа. Факт е една чиненица дека беа класифицирани одредени информации, затворени за јавноста и самото тоа што беа класифицирани одредени информации покажува дека се има страф за да се откриват нештата. Ако навистина немало зашто, зашто требало да се класифицираат? Зашто јавноста да не знае колка им се стимулациите на дотичната компанија, без разлика дали тоа странска, која е и каква е. Затоа што тогаш ќе ги направевме конкретно анализите на микроплан, со микроаспект, колкави се придобивките што ги зема, што ги дава Мед Джонсон Контролс и колкавите тие што ги зема. А ние не сме можели тоа така. Ние направевме си некакви проценки, направевме такви анализи уште 2010-та, 11-та, 12-та. Ја цело време имам повлечено внимание на тоа дека покажуваат корелација негативна меѓу странските директни инвестиции и брутодомашниот производ, односно растот. Што по дефиниција е парадоксално. Не можат инвестициите да бидат негативно корелирани со економскиот раст. А хенес тоа се покажуваше. Зашто? Затоа што трошковите беа повисоки отколку придобивките. Академик Беджети, што значи и како да се обезбеди рамноправност помеѓу домашните и странските инвестиции? Многу едноставно. Наједноставно не би требало никаква додатна субвенција, додатна стимулација да им се дадат на странците само заради тоа што се странско потекло. Впрочем, крајот на краиштата, кој точно може да знае што е странско потекло? Знаете, денеска движењето на капиталот е слободно движење. Чив е тој капитал? Тој може да доаѓа во име на некој странец. Па, кој знае чив е крајот на краиштата? И зашто по тоа потекло да се дава одредена позитивна дискриминација во подошка? Зашто во сите такви случаи да не бидат подеднакво третирани? Може по основ на одредени резултати, поднос на одредени специфични резултати за кои што државата смета се со посебен интерес. Рецимо, директно кои ќе потикнуат зголемување на извозот. Тие што ќе прават субституција на домашниот увоз. Значи, вакви параметри може да се утврдуваат и држава може да даде на вакви резултати одредени субвенции, а не на потекло на капиталот. Не е битно од кај доаѓа тој. Академик Беджети, ви благодарам. Благодарам и на вас.
Македонската филхармонија оваа недела ја започна новата сезона со овации и громогласен аплоз. Беше проследен концертот на Дино и Мери под диригентската палка на Боријан Цанев. Дино и Мери е еден од најперспективните македонски пианисти, кој своето образование го стекнал кај професорите Јун Мила и Борис Романови и кај Симон Трпчевски. Покрај големиот број концерти во Македонија, Имери досега настапувал и во повеќе значени европски културни центри, како Италија, Франција, Германија, Хрватска. 27-годишниот Имери е вбројан во 10-те најдобри европски пианисти според ранглистата на третиот европски пиано надпревар, одржан во Франција, а подеднакво успешен е и во својата родна земја. Во 2013 година се здобива со највисокото домашно признание за класична музика, наградата Виртуози, во категоријата Млад музички уметник. Во 2015 година го добива признанието лауреат на фондација Томислав Зографски, доделена од истоимената фондација за промоција на македонските композитори во земјата и во странство. Во 2010 година Дино и Мери потпиша 2-годишен договор со Европската пиано програма, проект кој му ги отвори интернационалните сцени во Франција, Австрија, Полска. Во 2013 година го издава своето прво DVD издание со музика на Хајден, Бетовен, Лист, Брамс, во соработка со меѓународните успеси, меѓу кои неговото деби со Софискиот филхармониски оркестар, што резултира со покана за настап повторно со истиот оркестар истата година. Во 2015 година Имери за прв пат настапува со македонската опера и балет на балетската представа «Огнени градини», концертот во БМО со Петар Илич Чајковски, во кој солистот Дино Имери ја изрази својата виртуозност, најде на одличен прием кај публиката, со долги аплаузи и овации, кој го врати Имери уште неколку пати на сцената. Почитувани гледачи, гледавте уште едно издание на Фактор Магазин. Од утре, новите градоначалници низ Македонија ќе треба да ги засукаат ракавите и да се фатат со работа. Довидување од мене.